10 години рубја, со ваква казна може да се соочи секој што во Кина ќе биде обвинет за оштетување на културно наследство. Кинеските власти на тапит. Истрагата за лошо изведената поправка на дел од зидот е веќе започната. Инспекторите ќе го утврдуваат начинот на проектирање, изнајдените решенија за поправката и доколку докажат нерегуларности, ќе се бара одговорност од оној кој е извршил санацијата. Античкиот 8-километарски ѕид кој е дел од светското наследство под капата на УНЕСКО беше поправан со цел да се заштитат елементите, но со материјали кои, како што се наведува во извештаите, вклучуваат песок и бетон. Дел од надлежните признаваа дека станува збор за навистина лоша поправка направена во 2014 година, која деновиве излеза во јавноста по вирална објава на една од кинеските социјални мрежи од посетител кој тврдал дека санираниот дел е затворен за туристи. Станува збор за дел од големиот ѕид што лежи во округот Суйжонг, покрај границата со провинцијата Хабеј. Медиумите како виновници ги посочуваат локалните власти за културно наследство, кои, како што наведуваат, изнаоѓаат несоодветни и лоши технички решенија. Според сообштенијето на Државната управа за зачувување на културното наследство, дел од кинескиот ѕид во Суйжонг, изграден во династијата Минг, долго време страдал од сериозни структурни проблеми, пошто станал дел од проектот за зачувување на наследството од 2013 до 2014 година. Од Државната управа за културно наследство на Кина додаваат дека резултатите од истрагата ќе бидат јавно и навремено објавени. Дизајниран за да ја заштити кинеската империја од инвазии од север, овој ѕид некогаш се протегал на 20.000 километри. Ѕидот е граден од камења, тули и земја, а градбата со одредени прекини и рушења трајала се до 17. век. Денес само околу 10% од оригиналниот ѕид останале недопрени.